Со новогодишна театарска представа во која улогите ги играат воспитувачките, во детската градинка Весели цветови дечињата ја испраќаат старата и ја дочекуваат новата година. Весело и разиграно децата и се ратуваа на новогодишната атмосфера и на белобрадиот дедо, кој што кај нив дојде со полна вреќа подароци. Веќе трета година во нашата градинка се подготвува новогодишна театарска представа од страна на воспитувачките за дечињата. Оваа година во нашата градинка беше подготвена театарската представа Лев и Десен новогодишен чорап. Голема благодарност можам да изразам до вработените, до воспитувачките во нашата градинка, кои вложија максимално голем труд за подготовката на оваа театарска представа. По завршувањето сега на представата, имаме овозможено новогодишни пакетчиња од страна на Обштината и градоначалникот Дарко Шехтански во соработка со приватниот сектор. Можам да изразам голема благодарност до нив, до градоначалникот и до приватниот сектор за овозможените новогодишни пакетчиња кои што ќе им ги доделиме сега на дечињата. Во основното општинско училиште пак Ванчо Прке се одржа новогодишен училишен базар, кој што оваа година имаше хуманитарен карактер. Производите на базарот се изработени од вредните раце на учениците и нивните родители. По пресред на новогодишните празници, Обштинското основно училиште Ванчо Прке од Делчево традиционално организира новогодишен базар. Средствата што ќе бидат приберени по тој основ ќе бидат наменети за хуманитарни цели за нашите ученици. Би искористила оваа прилика на сите ученици, на сите вработени во нашето училиште да им ја честитам новата година и новогодишните празници. Утре и на учениците од прво до пето одделение од двете основни училишта во Делчево ќе добијат пакетчиња, овозможени од општината, приватниот сектор и училиштата.